Оваке биде предавање Совети за правилен раст и развој на децата, значи како обшта тема. Меѓутоа имаме 4 предавачи, како еден исто така се објави заради приватни обврски. Наш домакин Благоја Георгиевски, го знаеме познат физиотерапевт, нели од нашата болница, а воено и јога друштвото го води, кој што под Министерство за образование и пренатална јога за бремени жени бесплатни курсеви се даваат, нели? Потука имаме Албена Манева Крстеска, исто таа ова ги појасна вчера, нели? Ортопед специјалист, хирург, 30 години повеќе во детска клиника во Охрид, значи работен столб. Па ги имаме тука доктор Жарко Костик, кој ќе се јави во својство на мотивационен говорник, и Нела Јолеска, исто така мотивационен говорник. Емоционална интелигенција, тема која што во овој момент мислам дека не е најважна, кога луѓето, односно децата, најмала возраст, родителите треба да знаат како да ги насочуваат емоциите директно и индиректно, а и да ги научат децата како да растат правилно, бидејќи емоциите не се само емоции, меѓутоа влијаат директно на физичкото здравје на децата. Значи тема што е нова за Македонија, меѓутоа за светот позната, повторувам, и од тука би сакале да биде благовремено, значи и во нашата земја потенцирана, а се надевам преку сниманото предавање ќе тече низ Македонија генерал. Прво голема благодарност до семејството Вангелови, кој што ете по втор пат организирате еден ваков собир, после присуството на светски познатиот предавач Ранко Рајович. Денес имам исто така 4 квалитетни предавачи. Темата е развојот на децата, правилен развој на децата, што е исто така многу битно за развојот на едно општество и е приоритет на локалната самоуправа и општина Прилеп. Ние максимално го поддржуваме, се надевам ке разбуди голем интерес кај нашите граѓани, бидејќи преку правилниот развој на децата, ние создаваме и една, да речам, подобра перспектива и иднина на градот Прилеп и Република Македонија. Прво голема благодарност до семејството Вангелови, кој е по втор пат со некои случувања што нема поголема масовност. Сега сакам да ви објаснам малку околу тоа. Истите зборови во тој момент почнува да ги користи. Што е оно што може да го дознаеме, што може да го потврдиме дека добро го правиме, и што е оно што може да го размислиме како некаков личен, лична цел да сите од нас ја знаеме и можеме да научиме и да развиваме. Доктор Жарко Костик го посочи, ке го има надвор, може да си займете лист за 24.